Овдека јас сум биран од граѓаните на Република Македонија. Правото како пратеник, ако сум избран, ова ми е втор пат, прошлиот пат се откажав, исто ме ставивте у енгерија, сега ме ставивте на број 16. Што значи ова? Правото ми го зимате за пратеничко прашање, да не можам да поставам у јавноста? Што значи, значи нешто овдека, ние не сме ли фактор кој како рамноправни пратеници, без разлика дека сум ја Ром од ромска националност, и јас има проблеми кои треба да ги поставам од ромите. Сите знаете дека очекувам втора седница да поставам прашање до министерот за внатрешни работи, до јавниот обвинител на Република Македонија, инцидентот во Шуто Оризари. Никако не можам да дојдам апсолутно до израз. Никако не можам да дојдам до израз. Што е, значи, од денеска, пак еве се откажувам на број 16. Или бидите хуманитарни толку, откажите се, пуштите ме да поставам пратенички прашања. Затоа што народот бара од мене. Народот бара од мене. А сум овдека, поддржавам све, све сум со сите вас, ве ценам од сите страни, сите пратеници, ама цените ми и мене. Што значи, кои игри се прават овдека? Онда да не учествуваме во овој парламент. Јас како Ром во овој парламент не треба да учествувам. Нечесно, не би требало да учествувам. Опште, значи, да се бришам од пратеник овдека и да си дадам оставка од пратеник. Мислам дека не е у реду. Ова се големи игри.